Викендов си игра 20-тото коло од првата македонска футсал лига. Штипски Малајакс на домашен терен ќе ја пречека екипата на Се Универзитет. Малајакс е 9-то пласиран на табелата со 19 освоени бодови, додека составот на Се Универзитет е 3-то пласиран со 32 бода. Надпреварот ќе се одигра утре во салата на основното училиште Тошо Арцов со почеток во 16:30.